Како се ближи премиерата на iX3, кој ќе биде прв модел на Neue Klasse серијата, така BMW ни сервира информации за него. Дозирано за да се задржи возбудата, но прецизно. Развојот му е во финална фаза и прототипите се на интензивни тестирања на тркачката патека Мирамас на Азурниот брег. Новиот кросовер ќе има електричен погон од шестата генерација кој работи на 800 волти и поддржува полнечи со максимална моќност од 400 киловати. Батериите со цилиндрични келии интегрирани во структурата на возилото имаат за 20% поголема енергетска густина и ќе овозможуваат автономија до 800 километри. Се наведува и дека за 10 минути тие може да се дополнат за поминување 350 километри, а поддржан е и двонасочниот проток на струја. Според прелиминарните спецификации, BMW iX3 треба да има околу 400 коњски сили и скоро идеален распоред на тежината, а динамичкиот потенцијал на возилото го контролира напредната електроника. Револуционерниот Panoramic iDrive систем ги проектира информациите по целата широчина на ветробранското стакло, а возилото автоматски ќе застанува на црвено светло на семафор и тргнува на зелено. Електричниот кросовер ќе биде представен во септември на салонот на автомобилите во Минхен, а производството, кое ќе се одвива во фабриката во Унгарија, ќе започне при крајот на годинава.